Ни поставивме уште едно прашање на Скопјани кое што верувам дека ќе го задржи вашето внимание, а тоа е што би им подариле на македонските политичари за нова година. Еден стап поголем. Здравје, среќа и повеќе да работат. По-паметно, по-здраво, по-успешно и беритетно да види новата година. На политичарите еден мој домаќински совет само, ништо друго, да ги советувам малце. Па како да се води државата, како да има просперитет државата и ништо друго повише. И помалце со крадење. Крадењето е нешто опасна работа. Тоа ќе се чувствува крадењето, ќе се чувствува и за наши поколенија, за внуци, правнуци. Да дојдат политичари кои ќе стварно ќе си ја сака државата и ќе мислат за идните поколенија. Не заслужуваат, така ништо не подаруваме. На сите, без разлика на партија. Чаме, што би им подариле за нова година на политичарите? Оставка. Треба они нас да ни подарат, бе душа моја. Што да им подариме на ние? Па ја кажу, ова држава, што можеш да подариш? Со 18.000 да му подариш на него, срамота ова. Треба нас да ни дадат на сиромашнијата, а не да не лажат. Треба и ние да живееме. Здравје да имате, да не служат како што треба, со пари. Господ, нека дава се здраве на сите среќа. На сите и на вас, и на нас, на деца, на внуци, на правнуци. Све што треба да даде Господ. Па добри, жел би повеќе да работат. Поклони не заслужуваат. Што да им подарам? Да работат по-умно, помалку да ветуваат, а повеќе да остваруваат. Што би им подарили на политичарите за нова година? Отказ. Оставка да дадат. Комплетно. И тие што се опозиција, исто, да дојдат нови луѓе. Тоа е спас за Македонија, инаку пропаѓаме.